Мислам дека нашето општество се уште не му е јасно колку длабоки се тие суштински тие промени, дека ни следи затворање на овие капацитети за производство на струја од јаглен во едно многу скоро време, практично утре. Уште под лабокиот рез, тоа што се уште нема разбирање во обштеството и за кој што мора итно да има дебата, е дека ние треба да се откажуваме и од гасот. Гасот е фосилно гориво. Во Македонија во моментов се носат одлуки и се поддржува разбивање на инфраструктура која што е базирана врз производство на газ, значи процес на газификација во овој момент е апсолутно погубен за државата. Напротив, треба да се дестимулира газификацијата и да се бараат други решенија во таа смисла, а не таа уште повеќе да се промовира во дадениот момент. Затоа што, како што сега имаме откажување од јаглен, многу наскоро ќе дојде истото со газ, а не. Најлошото што може да се случи во овој момент е ние да се заклучиме, да се затвориме во една ситуација кога сме зависни на газ, бидејќи тие инвестиции на природен газ, така наречен, тој не е ни природен во голема мера, тие инвестиции фактички ја затвараат државата во еден среден рок да биде зависна на тој енергенц. Посебно во оние региони каде што ќе има затварање на капацитетите што се основани на фосилни горива, мора уште сега да се размислува кој вид на реорганизација на работните места, на економскиот сектор што е зависен на тие сектори ќе настане. Значи тоа не може да, тоа мора да се планира сега, значи многу по-јасен, многу по-фокусиран процес на планирање е потребен. Треба да се размислува каде лежат новите работни места. Тоа веќе се насетува, се навестуваат инвестиции во фотонапонски централи. Тоа е одлична алтернатива. Се навестуваат поголеми, можеби, поголеми форми на поддршка за други форми на одржлива или зелена енергија, например топлотни пумпи, дури некои форми на хидроенергија. Тука сум многу внимателен, бидејќи хидроенергијата самата по себе е многу проблематична, но постојат услови во кои што може би и таа би била прифатлива. Исто така имаме ветерната енергија, има други форми, други алтернативи. Македонија, но и сите овие околни држави се дел од еден европски простор, каде што се отвараат пазарите за енергија и каде што има исто така многу повеќе размена на енергија преку границите. И на крајот на криштата нема ништо страшно во таа смисла да има по-голема размена на енергијата преку границите, да има практички увоз и извоз. Сепак и самата Македонија е едно големо и значајно транзитно подрачје во таа смисла и таа улога ќе има и понатаму. И тука повторно нема ништо лошо. Значи, споруваме за еден различен енергетски систем кој што е многу повеќе поврзан меѓународно, но исто така и внатрешно, каде што и самите граѓани, жителите стануваат производители на енергија на едно многу по-микро ниво, но исто така е многу голема потребна, многу поголема координација меѓу државата, приватните субјекти и секако оној третиот сектор. Зборувам тука за невладините организации, но и овие новие форми што се појавуваат сега, задруги, нели кооперативи, секакви други форми на организација кои што се случуваат на локално ниво.